Денес единствено се плаши и него слободата му бега од раце. Тој постојано исплашен го повикува народот, зборувајќи за некаков патриотизам, за некакви големи идеи, за некакви големи дела, кои тој никогаш не ги направи за Македонија. Затоа неговото време минува. Сега е ова време на вистинските патриоти. Но јас денеска не сакам да ги делам Македонците на вистински патриоти и на помалку вредни патриоти, односно како тоа популарно во народот се одомачи благодарение на тој човек кој заминува од македонската политичка сцена и од политичката историја, на предавници и патриоти. Сите ние сме Македонци и сите ние ја љубиме Македонија. Тој ги промени тезите, патриотите станаа предавници, а предавниците патриоти. Ние денеска нема да се замараме со тоа што тие направија или не направија за Македонија. Ние само потсетуваме заради заборавот, да не се заборави она што тие го направија во Република Македонија. Наша цел е денес, како што кажа нашата претседателка, за нас е многу битно денес да гарантираме сегашност, гарантирајќи ја сегашноста на генерациите кои живеат во Република Македонија, само на тој начин ќе може да ја гарантираме иднината на нашата земја.